Го следите најновото информативно издание на 1ТВ. Траурна атмосфера во Гостивар по вчерашната трагична сообраќајна несреќа што ја потресе целата македонска јавност, во која животот го загубија 14 лица, 37 се повредени. Најголем дел од настраданите се од Гостивар, а општината денеска одржа комеморативна седница која ја отвори градскиот татко Арбен Таравари, а потоа следуваше обраќање и од премиерот Зоран Заев, како и од председателот Ѓорѓи Иванов. На седницата беше донесена одлука за прогласување тридневна жалост во чест на настраданите. Денешната вонредна седница ја проследи колегата Игор Стефановски. Тој денеска прошета низ градот и се обиде да земе изјави од жителите кои со неверување ја примија информацијата за голем број жртви нивни сограѓани. Игор, какви се твоите впечатоци, каква е атмосферата, кои се последните информации од таму? Емотивно е во Гостивар, емотивни вреа и обраќањата на комеморативната на комеморацијата тука во општината Гостивар, како што се забележува веќе и на половина копије се знамињата, означено е, односно се забележува и црната машна, три дена жалост во Гостивар, граѓаните во шок. Политичкиот врв се обрати од Обштинската сала, да видиме што порачуваат, меѓу другото изразија сочувство на роднините на загинатите. Ја споделуваме големата болка со сите вас. Душата не боли за секој изгаснат живот. Тоа се и наши сограѓани, тоа се и наши деца, беа и наша надеж. И тагата е заедничка. Зборовите за утеха во вакви моменти тешко се наоѓаат, зашто нема утеха за срцата кои тагуваат посаканите. И дојдов да ви кажам дека загубата е ненадоместлива, но не сте сами. И нема да ве оставиме сами. Духовно сме со вас и ќе бидеме секако со вас. А ќе бидеме со вас и во иднина. Преземаме обрска да помогнеме на семејствата со возможното и за тоа лично ќе се заложам. Исто така како влада и како надлежни органи, ве верувам дека ќе сториме се за да ги расветлиме причините за трагичната несреќа. Како лекар по професија, во мојата работа околу 20 години сум видел многу болка. Но никогаш и ништо не може да се спореди со оваа трагедија која е седната со вкрстени нозе во нашиот град. Никој не знае кои биле нивните последни мисли, но никој од нив не знаел дека ќе го загуби животот во еден ден како вчерашниот кога се вратале во својот дом. Болката им останува на тие кои преживеаја. Болката останува наша. Уште еднаш ќе се враќам на 14 жртви. Го молам Господ да ги прости и да ги прифати што е можно поблиску. Се молам за да ги зајакнеме членовите на нивните семејства. Молете се за нас, молете се за Гостивар. Тешки се деновите кога искажуваме сочувство на роднините, пријателите, бидејќи сопраќајките се настани кога некој ни ги краде тие што ни се најмили. Кога некој умира, знаеме дека тоа е неминовно во животот, доаѓа смртта. Но кога се случуваат вакви настани, тие се уште потешки и поболни, затоа што тие што сме ги очекувале да дојдат дома, никој пат не пристигнале. Затоа во овие моменти на тага, треба тагата да ја споделуваме и да помислуваме на живите и како да им укажеме утеха, како на најблиските да им помогнеме да ги пребродат овие најтешки моменти во нивниот живот. По дадените свои зборови на комеморацијата, изразувањето на сочувство за роднините, на починатите, државниот врв се подпиша во книгата на помен, а веднаш потоа и се упате кон семејството на Благојче Трпевски, пратеникот во законодавниот дом, чиј што син почина во сообраќајната несреќа. Таму беше и нашата екипа, само бевме оддалечени од домот на Трпевски поради почит
и на истата улица, како информација, живе и возачот на автобусот. Неформално разговаравме со негов сосед, кој кажа дека долги години работи во компанијата Durmo Tursa, уште повеќе години е и возач со искуство. Граѓаните многу не сакаат да коментираат, особено соседите на починатите лица од стротната сообраќајна несреќа, а на секоја улица и на десетина метри од самата општинска зграда се поставени некролози, гостиварчани се опростуваат од своите соседи. Еве што велат тие. Е, како е примивте веста од трагичната несреќа? Па тешко. Тешко, тие се наши сограѓани. Катастрофа. Катастрофа. Трагедија невидена. Да. Од судбина не се вева, само тоа што, што се прави. Со чувства изразивте ли до семејство? Не, не сме се видели. А не сме уште се видели. Уште ги нема донесено од Скопје. Треба да ги донесат од Скопје. Тоа. Али голема трагедија и катастрофа. Вие како доживеа? Па млади, млади луѓе, како ти кажа, ова е за еден град. Додат 14 или не се знае уште бројката, 20 души, ова е шок, да ти кажам право. Ваква е атмосферата во Гостивар, тажна. Автобуси на Durmo Tursa веќе се поставени на една од гостиварските улици, на кој пишува огласна табла дека се ќе се упатуваат кон новите градски, кон новите гробишта во градот Гостивар. Јас тука се одјавувам не, со на семејствата како тим на еден ТВ им посакуваме сочувство. Рам за извештајот во ова вклучување во вестите. Македонија е во шок и неизмерна тага по трагедијата која вчера попладне се случи на автопатот Скопје-Тетово. Во знак на жалост, знамињата се спуштени на половина копје. Во земјата денеска и утре прогласен е ден на жалост. Екипата на Еден ТВ и денеска на местото на несреќата, колешката Искра Опеческа утрово обезбеди изјава од човекот кој прв стигнал на местото на трагичната несреќа. Денеска продолжи и увидот на местото, според последните информации објавени се и имињата на осумина од загинатите. Ја имаме Искра Опеческа. Искра, повели со последните информации од теренот. Така, Александар, екипа на Еден телевизија уште од утрото се наоѓа во селото Ласкарци, каде што вчера околу 17 часот се случи страшната сообраќајна несреќа во која засега е барем потврдено дека загина 14 луѓе, а повеќе од 37 се повредени. Верувам дека нашата камера може да забележи дека автобусот со кој што се превезуваа патниците, а кој што падна во провали од 15 метри, веќе е ставен на кранот кој што пред околу 1 час стигна овде во селото Ласкарци и ќе треба да се однесе во касарната Ѓорче Петрово Скопје, каде што професори од машинскиот факултет ќе вршат вештачења. Иначе, она што последно го дознаваме, но морам да нагласам во вакви тешки моменти дека се неофицијални информации, но што може да бидат објавени, е тоа дека возачот на автобусот, 49 годишен гостиварчанец, е во стабилна здравствена состојба, меѓутоа она што успел да го каже барем првично на увидната екипа, е тоа дека не се сеќава на ништо. Ние ја проверуваме информацијата која што стигна до нас, која е пак велам неофицијална, но може да ја споделиме со јавно, а тоа е дека вработен во Министерството за економија, кој што вчера се возил со овој автобус, а кој што за среќа преживел, во еден момент пред да се случи сообраќајната несреќа, видел дека нешто не е во ред со шоферот, дека нешто се случи, дека автобусот почнал да се тресе. Кога станал од столчето, седел на третото столче зад шоферот и кога станал да види што се случува, забележал дека возачот на автобусот едва и се обидува воланот да го контролира за да може да ја контролира и стабилноста на автобусот. Но, како што кажа очевидецот, сето тоа се случило молскавично, брзо и немало време и другите луѓе да притекнат во помош, доколку може во такви ситуации да се помогне. Велам, станува збор за чувствителни информации, за голема трагедија. Се обидуваме темелно да ги провериме сите информации што стигаат до нас, но ова е од прилика сето тоа што може да се каже, иако неофицијално повторувам пак, но што може да се сподели со јавноста. Инаку причините за оваа страшна трагедија се уште не може да ни ги потврдат ниту во обвинителството, ниту
работи во Министерството за внатрешни работи. Она што првично утрово го дознавме дека причина за оваа несреќа е пукната гума, неофицијално може да споделиме со јавноста дека тоа не е точно и дека причина за оваа несреќа е нешто сосема друго што допрва ќе биде утврдено. Инаку кога станува збор за вакви несреќи, мнозинството дел за среќа од луѓето се чувствуваат со ова, сочувствуваат со оваа трагедија, па од сите страни се нуди помош за и за настраданите и за нивните семејства, меѓу многуте компании, медицински установи, медицински компании кои понудија помош. Секако тука се приклучува и нашата БМЈ медија група 1 телевизија, која на семејствата на загинатите, но и на пред се на оние што се наоѓаат на лекување во Скопје, им обезбеди сместување и еднократна парична помош се додека трае лекувањето на нивните најблиски. Тоа е отприлика сега се што можеме да споделиме со јавноста. Се надеваме дека продолжуваме, се разбира, да останеме тука, да чекаме официјални реакции, официјални изјави, да видиме што ќе покажат анализите на крвта и урината на возачот, кои се уште не стигнали до обвинителството, патем да кажам, и се разбира дека во следните информативни изданија се што ќе прибереме како официјална информација ќе ја споделиме со јавноста. Александар, доколку има прашања, повели сам уште еднаш да кажам дека во овој момент автобусот веќе ќе тргне на пат кон Скопје во касарната Ѓорче Петров. Искрати благодарам за информациите во овие вести. Седумина од повредените се уште се во критична состојба. Сликата која што може да се види пред градската обшта болница 8 септември е запрепастувачка. Родители, браќа и сестри чекаат да слушнат информации за здравствената состојба на своите најблиски кои настрадаа во сообраќајната несреќа. Повредените рано утрово ги посети премиерот Зоран Заев како и министерот Венко Филипче. Со солзи во очите и загрижен поглед, родители, браќа и сестри итаа по скалите на болницата 8 септември да ги видат своите најблиски повредени во тешката сообраќајна несреќа. И семејството се фули се меѓу луѓето кои го чекаа својот ред да бидат пуштени до најмилото. Синот, 19 годишниот студент Азир, кој се вратил од Скопје во Гостивар. Нема скршеници тие работи, али е добро, ама уште не сум го гледал. Во Скопје учел работа? Студент е, прва година архитектура. Како разбрахте за несреќа? Јас бев на работа, која ми јавија близок пријател него, и тогаш јас дојдов, не дојдов со моја кола, туку кај тој што работев, тој ме придружи до овдека. Дело од семејствата се вратија со добри вести. Шура ми е повреден, во добро состојба беше, лекарите рече го. Добро, со себе зборува при свесене. Има фрактура во овде, има шест комци, има очите потечни. Ногата има повреда. Ама вика докторот, бан животна опасност е, се надеваме како и другите. Иначе услугата е на големо ниво. Немаме коментар како да се заблагодариме на овие луѓе. Шефот на тимот кој прв ги прифати повредените, Ридван Байрами, за 1 ТВ раскажа за тешката ноќ. Почнав да ги примам во ургентен центар, тешки повредени, политрауми, над 30 повредени. Значи за 30 минути или сат време може да кажеме дека таа бројка веќе беше донесена во ургентен центар. Сите беа примени, сместени, почнала со диагностирање, со испитување, дополнителни испитување во така полноќ. Веќе имавме една интервенција, спленектомија, внатрешно крвање на една млада особа. Крвањето е стопирано, пациентката сега е релативно добра. Сите државни служби се ставени во функција и грижа за повредените. 80% од персоналот беше на работа за многу краток временски интервал од 15 минути и се организираше системот на работа. Во тешката сообраќајна несреќа на патот Скопје-Тетово животот го загубија 14 лица, 7 се во критична состојба. Четворица од нив се сместени во болницата 8 септември. Тројца во ургентниот центар на клиниката Мајка Тереза. Со потешки и полесни повреди во болницата се хоспитализирани 29 патници, 6 мина во клиничкиот центар и 2 во Тетовската болница.
А по вчерашната трагедија која потресе македонската јавност, хуманост и несебишна поддршка доаѓа од сите страни за повредените и за роднините на жртвите и на повредени лица. Голем број граѓани ги понудија своите домови за сместување на роднините кои се во Скопје во исчекување да слушнат информација плюс за здравствената состојба на своите најблиски. Голем број и од хотелите во главниот град ги понудија своите сместувачки капацитети. Компаниите несебишно нудат парична и помош во лекови и секако вид на друга помош која во овие моменти им е најнеопходна на засегнатите семејства. Кон оваа несебична и хумана акција се приклучува и Едентава. Ваквата информација ја соопшти состеникот на телевизијата Бојан Јовановски. Во своје лично име и во име на Едентава, сакам да ја соопштам следнава одлука на нашата компанија. За семејствата на сите повредени лица кои настрадаа во вчерашната трагична сообраќајна несреќа и кои сега се на лекување во Скопје, нашата компанија ќе им обезбеди сместување во Скопје додека трае лекувањето на настраданите и парична еднократна помош за нивно лекување. Горе споменатите семејства ќе бидат веднаш контактирани од страна на менеджментот на телевизијата и веднаш ќе им биде овозможена наведената помош и поддршка во овие тешки моменти. Посакувам брзо опоравување на сите повредени лица и уште еднаш го изразувам своето длабоко сочувство кон семејствата на загинатите. А еден од повредените патници во вчерашната автобуска несреќа за медиумите раскажа како се случила сообраќајката. Причините се уште не се утврдени, а според сведоштвото на патникот, се се случило за само неколку секунди. Се случи многу брзо. Наеднаш како да изгуби контрола автобусот од едната лента во другата и паднавме долу. Тоа траеше неколку секунди. Додека се освестивме, веќе бевме превртени во многу лоша состојба се сите. Полн беше автобусот. Од работа доаѓавме. Тоа е најфреквентната линија. Автобусот беше полн до последно место. Сведочи повредениот во изјава за ТВ Клан. Министерот за транспорт и врски Горан Сугарески синоќа изјави дека компанијата Дурмотурс ја имала потребната лиценца за работа и дека нивните возила редовно ги поминувале техничките прегледи. Автобусот на оваа компанија вчера се преврти на автопатот Скопје-Тетово кај селото Ласкарци, при што загинаа 14 патници, 5 се борат за живота, 38 патници се повредени. А пораки со сочувство до семејствата на загинатите и со желба за брзо опоравување на повредените во синоќешната несреќа постојано пристигнуваат од сите земји во регионот. Медиумите во соседството како прва вест ја пренесуваат информацијата што вчера Македонија ја зави во црно. Трагичната сообраќајна несреќа во која животот го загубија 14 лица ги потресе и земјите од регионот. Телеграми на сочувство и поддршка до земјава пристигнаа од Грција, Косово, Албанија, Босна и Херцеговина, Бугарија. Грчкото министерство за надворешни работи рано утрово изрази жалење за загубата, а алтернативниот министер Јоргос Катругалос лично го исконтактирал неговиот македонски колега Никола Димитров. Длабоко жалиме за трагичната сообраќајна несреќа на автопатот Скопје-Тетово. Нашите мисли се со семејствата на жртвите и нивните најблиски. Изразуваме искрено сочувство и солидарност со граѓаните и владата на Северна Македонија. Пишува на Твитер грчкото МНР. Бројни реакции и жалење изразија и низа јавни личности и политичари од соседно Косово. Најдлабоко сочувство за семејствата на жртвите во сообраќајната несреќа на автопатот Скопје-Тетово, а на повредените им посакувам што поскоро оздравување. Им изразувам сочувство и на водачите, на институциите и на сите граѓани на Република Северна Македонија. Напиша председателот Хашим Тачи. Тажна е веста за тешката трагедија што се случи денеска на автопатот Скопје-Тетово. Од моје име и од името на Собранието на Република Косово им изразувам сочувство на семејствата на жртвите во оваа трагедија и им посакувам брзо оздравување на сите повредени. Реагираше косовскиот спикер Кадри Весели. Сочувство за големите загуби официјално изрази и косовската влада, почнувајќи ја седницата со едноминутен молк. Веста во јавност ја сподели премиерот Рамуш Харадинај, кој уште синоќа на социјалните мрежи изрази жалење за трагедијата. Слични пораки упати и државниот врв на соседна Албанија. Во овие тешки мигови, духовно сме до семејствата погодени од оваа трагедија. До роднините и пријателите на жртвите и сите граѓани на Северна Македонија погодена до оваа трагедија. Длабоко искрено сочувство и братска солидарност. Искрени желби за брзо закрепнување на повредените. Напиша шефот на државата Илир Мета. Жалиме за трагедијата на автобусот во соседната земја Северна Македонија, каде што бројот на жртви и повредени шокира и вознемирија толку многу семејства.
ние духовно сме покрај сите семејства и целата пријателска земја. Порача премиерот Еди Рама. Телеграма со сочувство до премиерот на Северна Македонија Зоран Заев испрати и председателот на Советот на министри на Босна и Херцеговина Денис Звиздиќ. И премиерот на соседна Бугарија Бојко Борисов изрази жалење за загубените животи и испрати порака на сочувство до семејствата на настраданите и владата која синоќа на вонредна седница прогласи дводневна жалост. Трагедијата ги крена на нозе и медиумите од регионот. Билансот на жртви како и тековно известување за наследјата се најдоа на насловните страни. Трагедија во Северна Македонија е насловот што преовладува во текстовите објавени во грчките медиуми. Уште синоќа беше објавена информацијата за страшната сообраќајна несреќа и пет загинати лица, а текстовите се ажурираа како што растеше бројот на жртви. И председателот на Собранието на Република Северна Македонија Талата Џафери изрази сочувство до семејствата на загинатите во сообраќајната несреќа што се случи вчера на автопатот Скопје Тетово кај селото Ласкарци. Дубоко сум трогнат и вознемирен од оваа трогателна вест и во овој горчлив миг за нашата земја, за нашите граѓани, дозволете да ја споделам булката со блиските семејства, пријатели, со граѓани на жртвите, на повредените и сите оние што беа учесници во оваа човечка трагедија. Израдувам верба и желба ваквите тажни мигови за нашата земја никогаш да не се повторат. Нашите молитви се со повредените, со желба за здрава да што побрзо и да се врат во своите домови, покрај своите блиски, наведува Џафери. Упати благодарност до сите граѓани и целиот медицински капацитет за покажаната хуманост на дело. Министерството за надворешни работи на Република Турција испрати телеграма со сочувство до Република Северна Македонија по повод сообраќајната несреќа што се случи на релација Скопје-Тетово. Во телеграмата на Турското министерство за надворешни работи се вели: со тага ја примивме веста дека синоќа на релација Скопје-Тетово се случила сообраќајна несреќа во која загинаа 14 лица и има голем број на повредени. На семејствата на загинатите и на нашиот братски народ на Македонија им изразуваме сочувство, а на повредените им посакуваме брзо закрепнување. Првиот министерски состанок на НАТО оваа година и прв состанок во присуство на Македонија како поканета земја и на 30-та членка на Алијансата продолжува денеска. На агендата се воените мисии и соработката меѓу НАТО и Европската Унија. Министрите за одбрана на НАТО вчера одржале две сесии на Североатлантскиот совет, на кои главни теми на разговор беа нуклеарниот договор за ракети со среден дострел, од кои Соединетите Американски држави најавија дека ќе се повлечат за 6 месеци поради тоа што Русија со години го прекршува и развива забранетото оружје. Сојузничките вчера разговараа и за споделување на товарот, односно зголемување на буџетот на одбрана, кој во секоја земја треба да достигне 2% од домашниот производ до 2024 година. Македонија, како и сите други земји членки, даде ветување дека до 2024 ќе ја постигне ова стапка по повеќе години намалување на трошоците за одбрана. Новото име на земјава Република Северна Македонија почна да се применува внатре, а стартуваше и процесот на информирање на меѓународната заедница за стапување во сила на договорот од Преспа. Македонија и Грција доставија заедничко писмо до генералниот секретар на Обединетите нации Антонио Гутереш, со кое го информираат за датумот на влегување во сила на конечната спогодба за решавање на разликите опишани во резолуциите 817 и 845 на Советот за безбедност на Обединетите нации за престанување на важноста на привремената спогодба од 1995 година и за воспоставувањето на стратешко партнерство меѓу страните. Обединетите нации вчера потврдија дека добиле известувањето и најавија дека веднаш за новото име ќе бидат информирани Советот за безбедност на Генералното собрание. Во најкус можен рок за промената на името ќе бидат информирани и земјите членки, државите наѓудувачи на Обединетите нации, како и сите останати меѓународни организации. Албанија го ратификуваше протоколот за членство на Република Северна Македонија во НАТО. Протоколот за членство на земјата во НАТО во албанскиот парламент доби 130 гласови за и ниту еден против. На седницата се обрати и премиерот Еди Рама, кој високо ги оцени односите меѓу двете земји и нагласи поддршката на Тирана за Скопје. Председателот на Собранието на Република Северна Македонија Талата Џафери по изгласувањето на протоколот за членство на земјата во НАТО во албанскиот парламент изрази голема благодарност за поддршката
поддршката што Албанија ја дава на земјата. Спикерот Џафери рече дека Скопје е посветено на градење општество за сите, без оглед на етничката, социјалната или каква било друга припадност. Со оваа информација го заокружуваме овој информативен преглед. Следува метеопрогнозата со колегата Славчо Поповски.